Vlada te go predstavi svojot ambiciozen i obemen investicijski plan 2021-2027, vreden 8 milijardi evra. Голем дел, односно 4,2 милиарди евра од овие инвестиции се базират на странски капитал, јавни приватни партнерства, кредити и грантови, а околу 3,8 милиарди евра се од домашниот буџет. Премиерот Заев најави 1,6 милиарди евра инвестиции во патната инфраструктура, 1,1 милиарда евра во железничката и околу 500 милиони евра во гасификација. Сепак, најголемите и најзначајните инвестиции се околу зелената енергија, преку нови ветерници, фотонапонски и гасни електрани, со план година или две пред крајниот рок 2030-та, РЕК Битола да престане да користи јаглен и земјава да се снабдува од обновливи извори на енергија, кои сепак ќе не чинат поскапо преку поскапата струја, но владата планира воведување на пакети на помош за социјално ранливите категории. Не се работи за недостаток на јаглен, јаглен има. И навистина таа е поевтина енергија од обновливите извори на енергија, но нашиот народ по сите истражувања, по сите анкети е про зелената енергија и јасно е дека и Европа, верувам дека ние ќе можеме овие електрани да ги затвориме година или две од европската цел 2030. Така да времето е пред нас, ако успееме по сите овие проекти, веќе имаме неколку кратно повеќе во мегавати нови електрични капацитети од тие што во моментот има државата. Напоменувам уште еднаш, околу 30% или 33% досега имаме и увоз на енергија, затоа што од 6 гигават часа, колку што трошиме, 4 гигават часа произведува. Големи инвестиции најави Заев и во технолошко-индустријските развојни зони како одминува здравствената криза. Се најуваат 30 нови странски инвестиции со вкупна вредност од 609 милиони евра, како и дополнителни 45 милиони евра во трите откупно дистрибутивни центри за земјоделски производи. Вкупните работни места ќе ги изброиме. Многу се илјадници, десетици илјади работни места, гледате на 2-3 наврат, има 1200, 3000, 2000, 1500, па по 600, по 700 и така натаму, и така натаму. Целото тоа е во делот на политиката која што водиме со инвеститорите за покачување на платите над просечната плата, за да можат да успеат самите инвестиции. Државата е флексибилна дори во поддршката и брзината на поддршката на самите инвестиции, само да дадат поголеми плати на луѓето и да биде тоа примамливо. Од владата ги најави инвестициите во ски центрите, новата еколошка фабрика за челик, фабрика за преработка на отпад по еколошки стандарди без да испушта штетни гасови во воздухот и претворање на земјиштето предвидено за карго аеродромот во Штип во фотонапонска електрана со моќност колку два блока на РЕК Битола. Премиерот Заев најави дека владата работи и на подготовка на ребалансот на буџетот за да се обезбедат пари за набавка на апарати за земање отисок од прст како услов за одржување на пописот, како и обезбедување на средства за да се плаќаат нарачаните вакцини.